Добро вечер, драги мои, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова шанса за вас да станете добитник на нашата седумка која што изнесува над 30 милиони денари. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, сте вечерва во игра, останете со нас до самиот крај. Пред да започне и официјално извлекувањето, да си ги поздравам трите прекрасни дами кои што се со мене во нашето студио. Добро вечер за вас, добро ни дојдовте. Госпоѓа Елена Стемановска Туртевска, вечерва претседател. Дали можеме да започнеме, Елена? Така, ве поздравувам во име на комисијата. Сѐ е подготвено и оваа вечер и може да започнеме со нашето извлекување. Така, ајде да одиме најпрво со џингл, како што знаете. Доколку не следите, доколку сте наш верен играч, веднаш потоа можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки, секако да ги извлечеме среќните лото броеви. Да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 36-то коло по ред е 3 532 680 денари. Има одиграно 117 756 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 766 340 денари и фондот за седумка над 30 400 000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Веќе го имаме и првиот број, тоа е бројот 28. Првиот лото број е бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Запишете 19. 28 и 19 сега за сега, на ред е третиот број. А третиот лото седум број е бројот 16. Го извлековме бројот 16. Во исчекување сме на четвртиот вечерашен лото број. Знаете дека играта за одлична седумка вредна над 30 400 000 денари. Четвртиот број за ова вечерашно лото издание е бројот 36. Го извлековме бројот 36. Овој број ни носи добивки со четири погодоци, 39 четворки. Сигурна сум дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Во исчекување сме на петиот вечерашен број, а тоа е бројот 7. Го извлековме бројот 7. Неколку петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Шестиот број е бројот 9. Запишете го бројот 9. Овој број ни носи 28 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Се надеваме на шестка, а тоа е бројот 33. Да видиме што ќе ни донесе овој број. 33. Две шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 28, 19, 16, 36, 7, 9 и бројот 33. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 7, 9, 16, 19, 28, 33 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели што со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 225 215 денари. Со пет погодоци имаме 80 добивки со вредност од 4826 денари и со четири погодоци имаме 1598 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 30 900 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шестки, многу добивки со пет и четири погодоци. Оние кои што немаат среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до нашето среќно продажно место во Рамстор Мол. Токму таму направивме една анкета со верните играчи на игрите на среќа. Анкетата е поврзана со нашата инстант лотарија, па ајде да го проследиме прилогот. Државна лотарија оваа година одбележува 15 години од почетокот на приредувањето на игри на среќа. 15 години носиме радост на многу играчи широм Македонија. Денес се наоѓам во Рамстор Мол пред нашето среќно продажно место за да поразговарам со играчите на игрите на среќа на Државна лотарија, колку често купуваат инстант лозови, што ги мотивира да купат инстант лоз и дали некогаш среќата им се насмевнала токму со нашата инстант лотарија. Па ајде да ги слушнеме нивните одговори. Кажи ми, имаш ли омилен инстант лоз? Дали си играч на инстант лотаријата? Да, играм и Титаниум ми е особено најинтересна грепка и најчесто ја гребам таа и ја купувам. Аха. Има ли уште некој инстант кој што вака те привлекува? Да, кога во прашање добивката? Мега милионер често ја купувам како поклон на најблиските, така што таа ми е следна втора грепка која што ќе ја купувам после Титаниумот. Имам подароци за вас. Повелете, по повод 15 години од Државна лотарија. Можеби тука ќе имате некоја голема премија, електричен мотор или парична добивка. Благодарам, ние користиме вакви грепки. Здраво, дали сте играч на игрите на среќа на Државна лотарија? Да. Кој ви е омилен инстант лоз? Фрути. Денеска што ќе избереш? Кој лоз го бираш? Можеби Титаниум. А, Титаниум за автомобил. Да. Кој ви е омилен инстант лоз? Стано, значи, највише Стано. Доме сладок доме за стан во Скопје. Така, да, златна репка, значи, со моторчињата, скутерите ни се. Што избравте вие? Ја избравте инстант грепката Фрути. Да, ако не рискираш, ако не гребеш, нема да добиеш. Така, еве подарок од Државна лотарија. Одбележуваме 15 години оваа година од постоењето на Државна лотарија. Можеби тука се крие некоја добивка, како на пример електричен мотор. Кажи ми, играш ли на игрите на среќа? Да, доме сладок доме и милионер. Тие ми се така помилени. Дали некогаш во животот си го гребела инстант лозот Урбан Стил? Не. Еве, повели подарок од Државна лотарија по повод одбележувањето на 15 години од приредување на игри на среќа. Тука се крие премија електричен мотор, но и сега разбира различни парични суми, па и да можеш да го изгребеш и овој инстант лоз. Кажи ми, колку веруваш во игрите на среќа? Па, 50-50. Може да добиеш, може да не добиеш. Еве еден подарок од Државна лотарија. Можеби ќе добиеш, може нема да добиеш. Можеби да. Благодарам. 50-50. Урбан Стил, добивката е електричен мотор. Дали некогаш во животот си возел електричен мотор? Да, сум возел, да. Супер е, чувството е стварно добро. Дали сте играч на игрите на среќа на Државна лотарија? Играч секојдневен на грепки. На грепки? Да. Кој ви е омилен инстант лоз? Сите Стан, златна Доме сладок доме, Макси златна репка, така? И Фрут. И Фрути. Купувам стално на ова доме, слатки доме. Да, за стан во Скопје и се надевам дека ќе добијам. Верувам во тоа и гребам. Мислам, кога сум во можност и кога сум излезена, стално купувам. Па имам некои 100 денари, 500 денари, еднаш ми се падна 2500. Со учеството во игрите на среќа учествувате во поддршка за општествено корисни цели. Верувајте во среќата, предизвикајте ја со нашите игри на среќа и не заборавајте да играте одговорно. Така е, верувајте во игрите на среќа, не заборавајте да играте одговорно, среќата е насекаде со Државна лотарија. Имам вести од megawin.mk, значи неверојатниот Juicy Cash Jackpot достигна неверојатни над 11 милиони 800 илјади денари. Ако сакате да ја освоите оваа сума, знаете што треба да направите. Кликнете веднаш на megawin.mk, вклучете се во светот на онлайн игрите на среќа и освоите навистина вредни добивки токму преку оваа онлайн платформа на Државна лотарија. Уште еднаш ве потсетувам, Juicy Cash Jackpotот достигна над 11 милиони 800 800.000 денари. Па пробајте си ја среќата. А сите оние кои што си ја пробаа среќата, односно се вклучија во нашата втора игра Џокер, нека бидат внимателни, затоа што следува токму извлекувањето на среќните Џокер броеви. Сѐ е подготвено за извлекувањето на Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 504.450 денари. Фондот на добивки е 252.225 денари и премијата вечерва на Џокерот изнесува над 1.360.000 денари. 380.000 денари, така. Можеме да започнеме со извлекувањето, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Така, за почеток запишете го, запишете нула. Па потоа запишете го бројот пет. Па бројот седум. Повторно запишете нула. Запишете го бројот два. И како за крај, запишете го бројот еден. Ова е комбинацијата 057021, 057021. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, а извештајот вели што? Со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 162.813 денари. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 8.345 денари. Со три погодоци имаме 22 добивки со вредност од 1.517 денари. Со два погодока 304 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 2.844 добивки со точна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.400.000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат. До видување.